Nigeria. Evo, da se golo. Izlegao na Dušegod. Burno pozdraven. Vasko Sokolov, sin Dres, a ga očekujeme i Galampi Solomon, trikratni od prvak na sudnjenici amerikanske državi, pobednik na studentskoto prvenstvo za 1996. godina vojna. Gunama konkurencija vo tokom sudnjenici amerikanske državi, kada ima registrirano, verovali ne, početamo da gledači, 2.800.000 borači. Solomon na dušekot i se je spremno da započne prvata borba. Da ги стегнеме палците за нашата екипа, да им дадеме подршка, ете така, така се навива. Започна борбата во која Соколов ќе има тешка задача против Галампи Соломон. И ќе успели Златко Соколов. Така е, успева. Три поени. Нов налет. Нови три поени. 6:0 води Соколов, како в почетот. Нов поен, 7:0. Како да речем, предвреме да заврши се за 60 секунди Соколов. Да го реши, да реши ова борба, не го испушта својот противник. 45 секунди, 9:0, уште еден поен е потребно да биде се готово во оваа борба. И така е крај. Крај на борбата, води. Води. Кучин јака со 4:0. Каква фантастична атмосфера. Неверојатно. Експресна победа на Златко Соколов за 57 секунди. Македонија, Македонија од сите страни. Кој заслужува тоа е европскиот првак. Категорија 48 килограми, фантастична победа за 57 секунди на Златко Соколов. Води Македонија.